Иако има уште многу време до 2030 година, за кога е планирано лансирањето на Купра на американскиот пазар, шпанците започнаа со креирањето на дилерската мрежа. Според официјалните вести од компанијата се преговара со Penske Automotive за користење на нејзините ресурси за освојување на пазарот. А тие не се мали. Групата ширум целиот континент располага со продажни и сервисни места за возила од повеќе марки, меѓу кои и оние од поширокото семејство на Volkswagen. Тоа ќе биде голема предност за Купра, бидејќи своите возила ќе ги отстапи во рацете на искусни продавачи кои веќе ги познаваат европските возила и на кои ќе им биде полесно да им објаснат на купувачите што може да добијат од марката за која никогаш не слушнале. Се очекува Купра во Америка да донесе модели од секаков погон, бензински, хибридни и електрични, почнувајќи од наредната генерација автомобили што ги подготвува. Таму за промотивни цели веќе се испратени неколку примероци од Форментор, за кои се споменува дека постои можност и да се произведува во капацитетите на Volkswagen, веројатно во Мексико. Можеби нема влијание, но треба да се спомене и тоа дека Пенске својот бизнис го има раширено и во Канада, Австралија, Велика Британија, Германија, Италија и уште некои други земји.